Младите волонтери од Гостиварскиот Црвен крст пред Велигденски влегоа во хумана мисија за помош на социјално загрозено семејство од Гостивар. Поставени неколку дена на посебен штанд на градскиот плоштаб, продаваа декорирани јајца, разни украси, изработки, уметнички дела, а малите дечиња ги цртаа со специјални бои за лице. Поддршка добија од голем број граѓани, а со свои донации се приклучија и неколку училишта и фирми. Оваа хуманитарна Големо благодарение за Основното училиште Гоце Делчев, дневниот центар за деца со посебни потреби, каде што тие со помош и со нашите волонтери ги декорираа јајцата. Исто така благодарение до учениците од Техничкото училиште, кои што црта уметнички слики и ни ги донира нас за продажба, каде што исто тие средства ќе бидат наменети за социјално загрозеното семејство. Исто така, имаме и во штандот активност, каде што малите деца, волонтерите наши ги бојат, ги цртат по образите, за да им биде поинтересно и по тој пат да собираат колку што можат повеќе донации. Оваа хуманитарна акција се спроведе во рамки на програмата Промоција на хумани вредности на Црвениот крст, чија цел е да ги активира младите што повеќе да придонесат за доброто на заедницата во која живеат.